Седумчлена група инспектори од Управата за јавни приходи од повеќе градови во државава кои вршеле контрола низ прилепските дуќани, денеска за малку избегнала сериозен инцидент со подолго време револтираните дуќанџии. По телефонската пријава на директорот на Регионалната управа за јавни приходи Битола интервенирала полицијата, која го спречила инцидентот, а инспекторите ги повлекла од критичното место. Неофицијално, дознаваме, еден сопственик на дуќан бил однесен на информативен разговор во Прилепската полициска станица. Револтираните прилепски дуќанџии и тезгаџии, чиј број денеска изнесуваше околу осумдесетина, велат дека условите во Прилепската чаршија за работа подолго време се невозможни. Најмногу од причина што сѐ позачестени контролите на инспекциските служби и кои инспектори често пати неосновано пишувале превисоки казни. Од СВР Битола го потврдија случајот, од каде велат дека на информативен разговор бил повикан 64-годишниот Стеван П, кој бил татко на сопственичка на објектот, кој денеска го контролирале инспекциските служби, и е истото лице кое и минатата недела нападна инспектор со пивско шише. За наредната недела прилепските трговци најавија масовен протест.